Ja, schönen guten Abend. Ich freue mich, dass ich diesmal schon zum zweiten Mal in dem schönen, warmen, interessanten Strumitzer sein darf, um zum zweiten Mal hier das Festival des neuen deutschen Films eröffnen zu dürfen. Dobar večer, drago mi je što sam povtor pad vo Strumica i drago mi je povtor pad što sam vo Strumica da go otvoram Germanskiot filmski festival. Schon im letzten Jahr war unsere Filmauswahl ein großer Erfolg und wir versuchen auch dieses Jahr wieder über unsere Filme der Bevölkerung von Strumica die deutsche Kultur näher zu bringen. Минатата година имавме добар избор на германски филмови и оваа година се надевам дека се потрудивме да направиме добар избор на германски филмови за граѓаните на Струмица. Dieses Jahr liegt unsere Stärke in der Vielseitigkeit. Wir haben also ganz viele unterschiedliche Filme. Es gibt hier Komödien, Fantasy-Thriller und wir haben auch wieder einen Kinderfilm im Programm. Оваа година имаме многу различни филмови, имаме филмови од фантазијата и имаме детски филм. Wir haben auch wieder Kurzfilme dabei, teilweise auch Preisträgerfilme wie den Gewinner des Deutschen Kurzfilmpreises. Имаме кратки филмови, како што и победник на германскиот кратки филм. Ja, zum Schluss möchte ich hoffen, dass auch dieses Jahr wieder ein interessantes Festival wird. Ich möchte unseren Partnern danken, der ProCredit Bank und dem Kulturzentrum hier, und möchte allen Interessierten viel Spaß wünschen bei diesem Filmfestival hier in Strumitz. Се надевам дека ќе имаме успешен германски филм во вашиот град. Многу им благодарам на нашите партнери, ProCredit Банка и Културниот центар на Струмица и се надевам дека ќе биде се во ред. Годинава во Центарот за култура се одржува вториот фестивал на новиот германски филм. Како што слушнавме и од атешето за култура, од господин Франк, тоа се филмови од 2012 продукција, 2012 година. Минатата година беше седмиот фестивал. Вие знаете дека Струмица и Центарот за култура посебно соработува многу со германската амбасада во областа на ликовната уметност. Тие ни помагат околу изборот на уметници за ликовната колонија во Струмица, театарот и еве сега со филмот. Ова е една прекрасна можност да можеме да ја запознаеме и германската продукција, бидејќи од денеска, петок на вечер, до недела, ќе имаме можност да видиме пет филма, а тоа е добра можност да ја запознаеме продукцијата на Германија, односно германската продукција. Станува збор за две комедии, еден анимиран или детски филм кој се прикажува сабота во 19 часот и две драми. Така да застапени се сите жанрови.